Днес сме се събрали, за да осъществим предпоследната дейност по проекта. Това е дейност 6, дискусионен форум. На нея ще обсъдиме отново културните ценности и ще обменим опит в двете области, Куманово и община Банско. Предстои още една дейност, която ще бъде на 21 септември. Това е пресконференция и с нея ще завърши проекта, като там ще обобщиме всичко, което е изпълнено досега. Проектът приключва на 29 септември и това е към момента, което се случва. Минатата година, во месец септември, го стартувавме проектот на кој што моментално работиме. Денеска сме собрани овде за, да не речам последен пат, пред да ни се случи последната пресконференција со која што официјално ќе заврши проектот. Истата ќе се случи во Занаетчиски дом веќе на 21 септември. Самиот проектот официјално завршува на 29 септември, со тоа што истиот подразбира снимање на документарен филм поврзан со кината во Куманово, Добриниште и Банско. Филмот е веќе готов. Го погледнавме премиерно на активноста 5 која се случи минатиот викенд, кога бевме ние гости во Банско. Денеска нашите партнери се тука во Куманово за да имаме една куса дискусија во однос на самиот проект. Мислам дека и на финалната пресконференција ќе ви бидат представени сите материјали на кои што ги сработевме изминатиот период, односно изминатата цела година. Збогатување на техничката опрема во Занаетчиски дом е исто така една од активностите која се подразбира во однос на проектот и веб страната на која што ќе бидат изложени, нели, сите културни настани и манифестации кои ќе се случуваат, а сметаме дека се примамливи за туристите. Проектот сам по себе има некаква форма да привлече туристи како во Куманово, така и во општина Банско, во Добриниште, во што сметаме дека ќе успееме со тоа што направивме сериозен пропаганден материјал во однос на тоа што нашите општини нудат. Фондацијата за култура и спорт, на која што јас сум в.д. директор, е носител на самиот проект, а заедно со нас партнери се од соседната Бугарија, претставници од Добриниште и Банско. Ова е дводневен форум, кој што се однесува на улогата, односно како би можеле визуелните уметности да придонесат во целокупниот развој на туризмот во прекограничниот регион. Во текот на овие два дена, на овој форум, се прави вмрежување, се создаваат контакти, се создаваат партнерства за идна соработка, како би можеле визуелните уметности да ги промовираме и тие да едноставно самите придонесат за развојот на туризмот, како во Куманово, така и во Банско, односно во регионот Благоевград и североисточниот регион.